Евана, МЕПСО и Елем подготвуваат сценарија за да го нарушат нашиот углед и да не заплашат, тврдат во Иницијативниот одбор против поскапувањето на струјата. Но и покрај ваквите закани и заплашувања, граѓаните не се откажуваат од барањата. Во петок нови протести против поскапувањето на струјата. Ништо, велат, нема да не сопре во остварување на нашата цел. Добивме информации дека сакаат да ги согоруваат, значи да ги запалат некои трафостаници. Граѓаните треба да знаат дека во таков случај цели населби, можеби цели села може да останат без струја од 10 до 20 дена. Значи, таквите сценарија кои ни доаѓаа како информации од внатре, од овие компании, значи има луѓе кои не се согласуваат со такви планови, не информираат дека тоа сакаат да го направат со цел, значи, за да се наруши угледот и да се намали поддршката на граѓаните кон протестите. Од Регулаторната комисија за енергетика неодамна изјавија дека е можно одлуката да се повлече исклучиво ако Евана, МЕПСО и Елем ги повлечат барањата за поскапување на струјата и се согласат дека ќе работат без добивка. Но на ова засега нема одговор. Инаку, протести со барање за поништување на одлуката се одржаа неколку пати досега во Тетово, Куманово, Дебар, Гостивар, Скопје, Прилеп и Битола.